што бега неповратно. Секој миг, секој час, како несопирлива река ги мие сите зборови, ги корне од душава сите брегови на љубовта. Ме покрива со зидна песок, ко безимена роза сред пустина. Ги ширам рацеве, жедни и преполни. Колку само носам во себе, а кому да го дадам? На која бела птица да ѝ подарам крилја? На кое вишно стебло да му речам: „Види ми небо“? Која ноќ да ја прегрнам за да заспијам со радост? Ја кријам во срцево беседата на гласот, како предсмртен крик на залезот од денот. Ја ловам сенката од мисли, дури бдеам над молкот во мојата полноќ. Слугинка на времето, сопатничка на ветрот, безимена латица од роза. Блескам во секое ново утро, заедно со мојата солза, една единствена. Го крадам денот од вечноста со насмевка на лицето. Молам во името на сите таги и безнадежни дни, сруши го ѕидот и побегни. Почитувани дами и господа, добро вечер и добре дојдовте. Чест ми е од авторката која што промовира вечерва две нејзини поетски збирки, да ве поздравам и да ви се заблагодарам за присуството. Елизабета Бандиловска. Навидум нежна, женствена. Можеби ќе помислите дека е кршлива, но читајќи ја нејзината поезија, ќе ја запознаете нејзината сила, храброст, издржливост и искреност. Таа кротко ни ја отвора својата душа. При секое препрочитување на нејзините песни, откриваме нова димензија од нејзиното доживување на нештата. Интересно е тоа што во тажните песни, дури и при најдлабоките изливи на тагата, во неа лежи смиреност и блага воздишка. А кон оној што ја предизвикал нејзината тага, таа изразува само љубов. Кај неа не постои завист, инат, гнев, уште помалку омраза. Туку едноставно искажување на своите чувства како сведоштво и олеснување на тешките моменти. Додека пак нејзините ведри песни влеваат оптимизам. Почитувани, вечерва ќе интерпретирам една нејзина песна, а изборот, кој што се разбира не беше лесен, толку многу убава поезија да се одбере само една песна, го направив според насловот. Единствен. Единствена е љубовта, кога те љубам во мислите и со мислите, прегрната од тишината во празна постела. Единствена е болката, кога срцето затреперува и прокрвавува при секоја помисла на тебе. Единствена е тагата, кога раздиплените копнежи се повлекуваат во најскришната одаја на душава. Единствен си ти, кој толку добро ме знае и ме познава, ама останува странец. Единствениот си ти толку близок, пред кого можам сѐ да кажам, за кого можам сѐ да сторам. Запирам пред молкот твој. Дозволувам болката да стане моја владетелка. Чест ми е сега да ви ги представам промоторите на овие две поетски збирки. Едната збирка носи наслов „Река без брегови“, а другата „Здивот на полноќта“. Тоа се професор доктор Снежана Веновска-Антевска и професор доктор Мито Спасевски. А се разбира, тие ќе дадат свое видување на поезијата на професор доктор Елизабета Бандиловска. Најнапред ја поканувам дамата, Снежана Веновска-Антевска, да земе збор. Навистина ми е задоволство што вака сме токму на ова место и што имаме една таква можност да присуствуваме на една промоција на колешката Елизабета Бандиловска. И јас вака ќе се вратам малце во времето. Бевме на една ваква промоција, половината можеби од луѓето беа тука, пред не знам колку години. Има доста години. Потоа, во промоцијата, понесени од сето она што го слушнавме тука, рековме дека треба малку да си ги споделиме тие емоции. И токму тогаш, вака, јас ја советував колешката дека најдобро е ако се отпечатат песните, ако се охрабри некој и ако дел од себе си им даде и на другите. И сега тоа јас го поврзувам со убавите слики, ретки, што ги чуваат колекционерите, или со дијамантите. Значи, ако го чуваш дома и ако не даваш никој да го види, тој дијамант не се разликува од обичен камен. Затоа што само за тебе е убавина. И таа убавина што љубоморно си ја чуваме, тогаш не се разликува од ништо што не е тоа. Е, токму затоа задоволството мое е големо што можам да зборувам за поезијата на Елизабета Бандиловска и да гледам како таа вака зема некој замав и ги прикажа сите овие песни што ги имаше, некои пишувани, значи, временски вака во еден интервал. И сето тоа дојде во она река без брегови, можам да кажам, во која што јас многу длабоко навлегов и така, навечер комуницирав со оваа наша поетеса, што е, не знам, добар лингвист, многу солидна. Не знам дали знаете дека освен што е професор на Педагошкиот факултет, таа е еден од тимот од Толковниот речник на македонскиот јазик. Јас може нешто ќе прочитам, затоа што ако останам само на зборување, тоа ќе биде многу долго. Значи, тука немам мерка, ќе сакам сѐ да зборувам и ќе мислам дека треба уште ова да се каже, треба уште она да се каже. И ќе почнам со она што завршив минатиот пат, со она што го реков, што го зборував за Самовилската сонувалка. Сакам за тие што не беа на таа промоција да ја доближам таа Самовилска сонувалка, што ги роди потоа сите овие песни. Ако имаме предвид една изјава на познатата македонска поетеса Катица Ќулавкова дека поезијата има терапевтска лечебна моќ, психолошка функција, тогаш песните на Елизабета Бандиловска доаѓаат како милозвучни ноти, звуци споени во зборови, за да ни дадат еден таен знак дека животот треба да го живееме, а не тој да не живее нас. Дека зборовите, ако не се искажани, ако не се напишани, исто како да не постоеле, како да не сме ги имале, како да не сме ги доживеале. Така преку зборовите, преку врската меѓу јавето и сонот, преку будното сонување, беше создадена Самовилската сонувалка. Е, тука ќе се навратам и на Елиаде, што има напишано дека преку поезијата се прави обид да се поништи обичниот секојдневен јазик и да се измисли нов, само свој, личен, еден вид таен јазик. И тогаш доаѓаме до ваква поезија, до песни искажани во здив, излезени од длабочината на емотивниот спој на вистинското и сонот, посакуваното и во мечтата создадено. Но сѐ што се создава во мислата, сѐ што ќе се појави како внатрешен проблесок, потоа си отвора пат да се пробие како зрак низ клучалката на срцето. Преку него да се искаже нешто што е заробено во срцето и да се пренесе пораката како реализација на желбата да се пренесе информација. Особеноста и креативноста во поезијата на Елизабета Бандиловска е во едноставното и спонтано излевање на зборовите. Тука нема некои смислени пораки, шеми, правени според потреби, сето тоа е емоција преку живата реч. Зборот излегува, се раѓа во песна и тогаш сѐ си добива своја смисла, и радоста, и тагата, посветеноста, светот, ветрот, дождот, секој зрак што пробил да ги разбуди зборовите, да ја пренесе сликата. Тогаш сѐ е речено преку песните, преку зборовите, преку сликите кои ги градат тие. Тоа не е заблуда во замка на илузијата. Тоа е внатрешниот свет трпеливо граден во самата на срцето. Та зарем не е животот постојано, свесно или несвесно трагање по смислата на постоењето? Трагање по подобриот дел од себе си. Така, од талкањето низ сопствените емоции се издвојуваат насоки, каде што витезот од соништата, од самовилската сонувалка е љубениот и љубената во реката без брегови. А во животот е така. Секој сака да сака и да биде сакан. Да доживее нешто големо и вистинско, нешто недофатливо, да влезе во сонот, да го пронајде подобриот дел од себе си. Таму нема грев. Љубовта не е грев, бидејќи ако ја нема, ќе се изгуби негде меѓу тишината и молкот, меѓу светот и сонот, и ќе тлее додека да проговори во гласен шепот. Тогаш ќе се излее во стих, во песна, ќе се каже во сенката на нечии очи, без имена и со стотици имиња. И толку е едноставно сѐ. Да, сето тоа има едноставно име, љубов. Ниту еден збор не е потрошен, сѐ си е тука. За прв пат изговорени гласно, за прв пат напишани во едно сонување. И потоа обвиени со прекрасна бела магија. Така пишува Вандиловска. Кај незе дождот доаѓа, но не како невреме, но не како студ, туку како капки бисерни, капки зборови, љубовни, што носат мир, што носат сон, што ја знаат наизуст сказката раскажана за мирен сон. И сега, во реката без брегови што е пред нас, повторно имаме една порака да љубиме со целото свое срце, да сонуваме, да ја побараме љубовта длабоко во скриениот дел од срцето. Таму, таму е љубениот и чека да биде пронајден, опеан, кажан, и во прегратка да биде скриен, и во трепетот на испреплетените прсти со река од бакнежи, со море од прегратки, со небо насмевки подарени. Со песните Елизабета Бандиловска не носи во местото каде што љуби, каде што љубовта е живот, а животот е збиен во воздишките врели, нескротени, кога осознаваш дека најголемото богатство е да љубиш, да си го отвориш срцето, да влезат ветровите љубовни, да се исполни сонот со нежно милување, со допири и мириси, само за песните познати. Таа потреба од љубов, тоа трагање е скротено во зборовите, во песните, во стиховите, и патувањето продолжува. Длабоко во себе, во сонот, во тајниот дел на срцето, во мислата, и повторно враќање по истиот пат. Но со едно себеосознавање каде што преку мислите, деновите, сликите, осаменоста, тишината, низ шепотот се открива она што е поривот во поезијата на авторката. Во денот и во ноќта, во време и во невреме, има нешто што постои можеби и од другите светови, и од другите времиња, како заборавено ветување. И каде треба да се најдеме сите ние, кога ја читаме таа поезија од Елизабета Бандиловска? Дали треба да бараме препознавање? Да, го има. Го има затоа што љубовта е чувство што сите го доживуваме на сличен, ист или на начин што ќе ни го покаже патот оваа поезија, за да можеме да го осознаеме. Некогаш можеби од брзање не можеме да ја видиме вистинската љубов што ни е во моментот до нас, па затоа можеби треба да застанеме и да ја почекаме. Треба да почекаме нешто да не стаса. Или пак, треба да се научиме дека најлесно е кога ќе се вљубиме самите во себе си. Така можеби нема да се разочараме. Но во поезијата на Бандиловска учиме нешто друго, нешто многу поинакво. Една нишка што ги врзува песните, што ни дозволува да веруваме во љубовта, да ја доживуваме секој на свој начин различно, а сепак исто. Бидејќи тоа е едноставно, само љубов. Нема тука ништо необично. Ниту за возраст, ниту за време, ниту за место, ниту за луѓе. Бидејќи кога ќе се влюбите во љубовта, тогаш сте безнадежно влюбени. Реката без брегови претставува збирка од песни создавани етапно. Во нив Со една особена креативност, што е својствена за поезијата на Пандиловска, ни се доближува еден свет од метафори, еден спој од сонот и јавето со едноставно и спонтано излевање на зборовите. Песните се раѓаат во низа од мотиви, кога авторката ја следи пораката на срцето, тоа е еден ист интимен разговор со себе си, без гнев, без предрасуди, без обвинувања. Сето тоа е насочено кон мечтата, желбите, потрагата, убавото, бестелесното, лесното, едноставното, онака како што е во сонот, кога сѐ е можно, кога е далеку будењето и првата свесност дека е сон е најавата на тоа будење. Во трите делови, во скутот на болката, полноќна тага и во боите на сонот, од песна на песна се чувствува тој наплив од емоции кои се прелеваат преку болката, тагата, немоќта, осаменоста, до прашањата што извираат длабоко од срцето, преку зборовите што допираат, што гушкаат, што галат, што имаат некоја невидена милост. Тука е ветрот и свежиот воздух, и боите, и мирисите, преку тагата што ја бојат и влегуваат во сонот. Колку долго се сонува, толку поголема е можноста сонот да прерасне во јаве. Таа заитаност преку метафорите, преку другите средства што ги употребува Пандиловска во своите стихови се прелеваат неусетно. Извираат однатре, од некаде длабоко. Така, трагајќи по љубениот, влегувајќи во срцето на љубената, го гради светот во кој и љубовта знае да боли, да гори, да изнемошти, но и дава крилја во кои нема оградувања. Бидејќи во мислата, во сонот, во песната нема граници и нема никакви огради. Од друга страна, се спојуваат основните елементи: водата, воздухот, земјата, огнот, секако, нивната врска е љубовта. Она што ја прави оваа поезија посебна е употребата на зборовни форми преку кои сликовито се прелеваат стилски фигури. Во пат на беспаќето, сон во бесоницата, на брегот, во прегратките на ветрот, каде што сенката свенува, прегрнува, зазидува. Така, од стравот да се сонува преку песната се доаѓа до храброста да се живее, кога болката престанува да боли. Авторката патува во непознатото и не може ниту да го допре, ниту може да ја сопре потрагата. Тоа непознато, неосознаено што доаѓа во сонот кога сме будни, тогаш го повикуваме она што го посакуваме. Довикувањето трае доволно долго и доволно силно да ги разбуди сите сетила и од сонот да мине во јаве. Вечната потрага по љубовта трае, можеби некогаш треба и да се застане. А љубената спие на клупата на изгубените мечти. Со песните, авторката не носи во тајните на срцето, низ времето, преку празното време, времето на исчекување, времето во болка, времето кога се претвора во песна животот, во стихови, во зборови. Тогаш се менуваат местата моето, твоето, туѓето, нашето, во вриежот на сопствената утроба. Така ни се открива еден свет во кој луѓето се судираат со секојдневието и прифаќаат да одат по определени патеки, бегајќи од себе си, од своите основни желби, а од друга страна мечтаат да патуваат, трагаат по подобрата страна, ги пронаоѓаат своите желби, вистинските, без никаков превес на обвинување. И во имагинарното се откриваат, преку зборовите, преку песните, се движиме на границите меѓу сонот и будењето. И, за среќа, имаме можност да ги читаме и да ги препрочитуваме овие песни. Од нив може да се научат многу работи. Како да заслужуваме љубов, како да се престориме во љубов, како да ги поднесеме болката и страдањето и како самите во себе да ги вградиме светлината и надежта, бидејќи можеме да го дадеме само она што го имаме во себе. Песната како врска со непресушниот извор и веќе не е река која пресушува и засекогаш згаснува, туку е река која не запира. Колку и да ја сопираш, колку и да ја разградуваш, заградуваш, какви брани да изградиш, таа продолжува да тече, зашто од срцето извира. Таа река бескрајно во оградите тече, река од зборови, кажани и некажани, пишани и ненапишани, кои што шепотат во најтивката тишина, погласни се и од најгласната врева. Така, стоејќи на брегот, свесни сме само за соседниот брег. Не знаеме дека сме едно со реката, дека сме едно со сето она што е туѓо, затоа што, како што ќе напише Винка Саздова во една своја книга, мое е сето она што не ми припаѓа. Затоа што несвесно стоиме пред несвесно создадената врата со клучевите в раце, без храброст да ја отвориме. да го минеме прагот на предрасудите. Не се осмелуваме да скокнеме, не се осмелуваме да летаме, да долетаме на другиот брег и како зрно песок во пустина, невидлива гола прашинка во виулица без почеток и без крај. Така оставаме простор на сомнежот дали сонот или несоницата се навестувањето на повторното раѓање, или е потребно само една обвивка од шепотот на љубениот, од глас што обвива како најтопла прегратка, со здив што опива како нежна трепетлика. Во поезијата на Бандиловска се прелеваат сите бои на ноќта, заспаните ѕвезди, сите бои на зборот, сите бои на водата, сите бои на сонот, така, помалку збунета и спокојна, мирно чекори низ поројот со рози од макевсаната градина, до последната станица, до љубовта која е болка, сенка, солза, сето она што може да се збие во еден збор. Збор магичен, што кажува се и кога е премолчен. Од песна в песна патуваме низ нешто блиско и познато и ново и мистично, допираме до тајните на зборовите, сигурни во едно. Нема граници, нема сопирање. Патувањето продолжува до следното препрочитување, до ненапишаните песни што чекаат и не се откажуваат, бидејќи поезијата се живее и е во нас без да знаеме колку многу сме дел од неа. Ви благодарам.